Агенција за вашата вистина. Добро утро, Македонија. Добро дојдовте во редовното издание на емисијата Стадион. Денес ќе зборуваме за Блискиот Исток. Ќе спомнеме, се разбира, не можеме тоа да го избегнеме, нешто и нешто повеќе и за Русија и Украина. Темата Блискиот Исток во пламен светот на работ на Трета светска војна. Наши гости: Мухамед Ибрахими, универзитетски професор, Университетот Мајка Тереза, и Методи Хаджијанов, веќе познат на публиката, на слушателите, на гледачите на канал 77, професор универзитетски, експерт за безбедност, за право, за сите тие работи кои што имаат пред се глобални импликации. Методи Хаджијанов во студиото во Штип, Ибрахими во студиото во Скопје, а подосна очекуваме вклучување еден професор од Анкара, наш македонец Зоран Иванов, ќе го искористиме во улога на дописник. Анкара сетиќе многу поблиску до целиот тој регион, а и сознанијата нивни и влијанието и инфлуенцата на турската држава не се секако за подценување. Добар ден за Хаджијанов. Уште еднаш и за Ибрахими Хаджијанов, се слушаме во студиото, се е... Да, се слушаме, Толе. Тука е Ибрахими. На почетокот да зборуваме за стравоите кои што се повеќе се актуализираат за нуклеарна војна. Еве, Третата светска војна, доколку би се случила, сигурно нема да се води само на конвенционален начин. Тие закани се повеќе се споменуваат, се мултиплицираат последните неколку месеци, особено сега кога ескалираше конфликтот, кризата на Блискиот Исток, Израел, Хамас, сега со Хезболах и тука секако Иран, на кој се очекува Израел да возврати во време кое што тие ќе одлучат на начин кое што исто така тие ќе одлучат, но секако тука ќе има и консултации со Соединените Американски држави. Не случајно според мене, не според мене, туку и според најпознатите светски фактори, аналитичари, не случајно Нобеловата награда за мир оваа година е дадена на организација која што се вика Нихон Хиданкио, која се залага во светот да не се користи нуклеарно оружје. Во оваа организација лајт мотивот или главно членуваат и е формирана од луѓе кои што се преживеани од атомската бомба, односно атомските бомби фрлени врз Хирошима и Нагасаки. Е, тоа е тоа што јас сакам за почеток да го кажам, па дури веќе се почесто може да се прочитаат и текстови на светските медиуми, кај нас се преведуваат како да ја преживеете можната Трета светска војна. Да се фокусираат овие текстови на најбезбедните места во светот. При тоа се споменува дека оние кои што имаат нуклеарни глави, нуклеарен потенцијал, најчесто или речиси исклучиво се стационирани на северниот дел на земјата, на земјата, на планетата Земја, и дека можеби хипотетички во случај на нуклеарна војна најбезбедни би биле оние кои што се на југот, па се споменува тука југот на Африка, се споменува Аргентина, се споменува Австралија, Мелбурн, Нов Зеланд. Не ми се зборува баш за овие работи, меѓутоа сакаме, некаме, состојбата во светот е таква и добро е да ги отвориме сите теми. Ибрахими Хаджијанов, колку се реални овие закани? Или ако се случи такво нешто, светот повеќе нема да постои? Не, оти сите луѓе ќе загинат во тие размери на нуклеарни бомби, ама тоа што ќе остане нема да биде погодно за живот, ќе биде контаминирано. Да, точно така. Добро утро на сите слушатели на канал 77. Доста интересна тема, доста актуелна, посебно поради фактот што веќе има разгорување на конфликтот во Блискиот Исток.
Згора на тоа имаме еден конфликт на европско тло помеѓу Украина и Русија, каде што веќе имаме една војна на атриција, на исцрпување, држ не дај. Значи, буквално имаме веќе две години нешто што нема, не гледаме разврска. Тоа што за мене е доста интересно, во изминативе неколку недели имавме едно излагање на рускиот председател Владимир Путин, каде што буквално се обиде на некој начин да ја редефинира руската нуклеарна доктрина. Посебно поради фактот или поради можноста на одредени НАТО земји, кои што се, каде што се дискутира да се даде оружје, посебно ракети со висок дострел, како што се Storm Shadows или Attack MS. Тоа се ракети со висок дострел, кои што би се користиле или за напад длабоко на руска територија. Токму поради тоа имавме предупредување од страна на Путин директно кон одредени НАТО земји, посебно кон Соединетите Американски држави. Он на некој начин ја дефинираше, ја редефинираше доктрината на Монро, или, од 1824, каде што председателот американски Джеймс Монро ги предупредуваше европските колонизатори дека ако имаме нели, некаков напад кон сферата на инфлуенција на Соединетите Американски држави, на таа западна хемисфера, ќе бидат нападнати. Исто тоа и го каже и Путин. Значи, ако веќе се дава такво оружје, Русија на некој начин ја редефинира нивната нуклеарна доктрина и ја резервира можноста нивна за користење на нуклеарни боеви глави. Сигурно се надевам, не сакам да звучам апокалиптички, меѓутоа постои нели можност секогаш за користење на тие така наречени тактички нуклеарни боеви глави. Што значи тоа тактички, така тие не можат голема штета на поголем простор да направат, се фокусирани само на одредена територија. Точно така, значи имате стратешки нуклеарни. А радијацијата што правиме со неа? Буквално дефинитивно ќе има радијација, меѓутоа радиусот на нели разорување, на уништување, девастацијата е поограничен. Значи зборуваме за можеби еден град или повеќе од тоа. Како моќ, на пример, кој ќе споредиме, ги споменавме бомбите во Хирошима и Нагасаки. Тие се послаби, поголеми или се пофокусирани? Да, пофокусирани. Има експлозивност, нема толку радијација, што значи? Има и радијација, има експлозивност. Меѓутоа збориме за радиус на уништување. Секако дека ќе има радијација. Меѓутоа зборуваме за употреба на такво оружје. Не верувам, не очекувам дека некој од државите ќе користи нели стратешки нуклеарни бомби, затоа што тоа би значило нели, тактички, како тие се фокусирани за уништување на жива сила на град, на некој место. Апсолутно, да, исто. Значи, тие може да се стават во сите овие балистички ракети, хиперсонични ракети, да, кои што моментов ги гледаме, се активни од страна се користат од страна на Русија, Иран, може да се монтират на тие ракети и буквално да се лансират од авион или пак од или земјена платформа. Така да постои тој таа можност. Уште повеќе, ако веќе сега имаме разговорување на конфликтот во Блискиот Исток, знаеме дека Израел има околу 90 нуклеарни боеви глави, дори она што се вика off the record, дори повеќе од тоа. Од друга страна пак Иран исто така има потенцијал за развивање на тоа оружје, дури во последниве неколку дена имаше неколку извештај дека во Иран имало некакви тестирања кои што навидум биле тестирања на некое оружје, алудирајќи на можноста тоа да било тестирање на нуклеарно оружје. Значи, со сигурност не може да тврдиме, меѓутоа, вакви извештаи, вакви налагања имаше, дефинитивно. Од друга страна, Израел гледаме дека нагло ја ескалира ситуацијата, влошувањето во Блискиот Исток. Не верувам дека ќе дојде до тоа. Мислам дека ќе имаме некоја конвенционална војна, сепак светот треба да биде потрезен. Тоа што мене ме загрижува дека сегашниот меѓународен систем е некако дисфункционален. Па повеќе
мене муаветот ми е околу нели функционалноста на обедријатни наси, каде што немаме согласност, веќе нели неколку години да постигаме некако си консензус околу стопирање на конфликтите. Некако се руши околу тој меѓународен систем. Немаме отчет, одговорност кон тоа што се случува. Така да, мислам дека има доста простора да се разговара. Доста ризици. Хаджијанев, што значи тоа ако, например, се употреби тактичка нуклеарка од страна на Русија, дека тие велат гаволот ја однесе шегата, што тоа би предизвикало? Која е реакцијата од другата страна? Дали тоа ќе значи крај, дај да се договараме, да почнеме преговори, или може да се возврати на поинаков начин? Прво конвенционално, па ако треба после тоа, ако возвратат од првата страна со нуклеарни оружја и тие да вратат на истиот начин. Столе зависи за кај зборуваме. Ако збориме односот Русија... За Русија споменав ова. Ако зборуваме за Русија, дефинитивно таму нема да биде така. Нема само тие да вратат нуклеарна тактичка, туку тие ќе вратат многу посилно. И обратно. Значи, ниту Западот нема да биде имун, односно нема да се воздржи да врати со тактичка нуклеарка, така да било каков прв нуклеарен удар, значи... разорност која што сушност ќе одиде до крај. Идејата на тоа што го спорувате е да со тоа се сушност стави крај, тоа е таа идеја која со која се правда првата атомска бомба која е фрлена првите атомски бомби кои се фрлени во Хирошима и Нагасаки со цел нели да се создаде психолошки притисок врз водството на спротивната страна за да се прекине со нападите. Меѓутоа, доколку се збори за... Од друга страна, значи, ако зборувате сега за на релација Русија-Украина, во тој случај тоа нема да се случи на тој начин. Тоа ќе значи дека светот ќе отиде по ѓаволите. Не само тоа што го зборувате дека ќе има сигурност или едно или друго, бидејќи системите и на двете страни се направени на тој начин да после одредена зона, доколку се стави во тие, значи се тоа се така наречени има тие ултравиолетови шумови кои што ги велат да доколку нема човечки сигнал да го спречи сигналот да не или да ја спречи командата за стартување ако не се стартува тоа значи дека ќе има уништување. Што значи ово во превод? Во превод значи дека дури и да бидат уништени русите или американците имаат системи за управување со оган кои што сушност ќе го лансираат средството без човечка команда после одвезен период. И ставајќи се сега во една таква ситуација, сушност овие два блока успеа за време на студената војна и да превенираат ескалација. И тоа е така наречената основа на deterrence теорија или теорија на одвраќање. Прашањето е сега, нели, дали се уште тие предпоставки за таа теорија се функционални, а тоа е дека на двете страни имате... водство кое што се грижи или кое што постои психолошка свест за тоа дека меѓусебното уништување е неисплатливо и дека треба да се бараат други средства, други методи, независно дали само ќе останете во фокусот на употребата на сила или пак ќе побарате тоа да биде дипломатија, економија, информации, како и да е, за да го решите спорот кој што го имате. Оно што го гледаме е дека на реалната сцена, ако остане оваа елита водена од САД на Запад, дека до вакво решение за сега ќе нема да може да гледаме, или ја сметам дека ќе продолжи да се изострува односот на тоа поле, што значи дека тоа ќе биде исто така и игра на живци, односно игра на нерви, и ќе биде игра на надмудрување. Значи, кој прв ќе треба да потегне и кога ќе го поцени моментот дека ќе потегне. Единствено за сега кој што има потенцијал да ја уништи САД, тоа јавно го кажа поранешниот началник на Сдруженијот штаб на САД, генералот Майли, кој што има потенцијал значи, да ја уништи САД, се е Русија. Друга е дали имаат намера. Значи, тоа е сега проблемот е ние оно што треба да го решиме во оваа равенка е или таа константа или променлива е намерата. Намерата ќе зависи, реков, од тоа дали и ќе се најде политика со која всушност ќе се релаксираат оние барања на Русија и обратно.
дали сад и западната цивилизација ќе изнајде сила и да креира или да генерира политика со која ќе ги редефинира своите ставови или ќе најде на некој начин задоволување за оно што тие сметаат дека е прифатливо. Едно е јасно, паралелно на нив се јавуваат уште други актери и сили кои на регионален план, а со потенцијал да станат и глобални сили, зборувам за Кина, создаваат сериозни пореметувања на овие калкулации и во однос на едната, но и во однос на другата страна. Иако за сега Русија и Кина се, речи си, итаат кон побратимство, многу слично како што тоа го има САД направено со западните цивилизации, посебно Франција, Германија и Велика Британија, или највеќе би рекол со Велика Британија, они итаат кон едно такво партнерство во кое постојат многу енигми, многу непознати и за кои што доправо ќе треба да видиме што ќе значи тоа партнерство. Во секој случај, доколку дојде до нуклеарна војна, помеѓу на овие две страни, и ако има тактички удар од, да кажеме, на територија на САД или на територија на Русија, во тој случај водете сметка дека тоа ќе предизвика каскаден ефект. Не мислам дека на тоа ќе остане. Добро, мислам дека постои свесност и, ако не друго, е овој пример со Нобеловата награда, не е случај, не е случајно оваа година добитници на Нобеловата награда за мир се здруженијето кое што ги опфаќа сите оние кои што се жртви на атомски бомби. Може би треба тука да се зборува и за тие регионални играчи кои што можат да бидат значени тегови на вагата, да спомена Ибрахими улогата на Обединетите нации кои што во моментот се дисфункционални. Меѓутоа, позната е дебата дека треба да се прошири Советот за безбедност, па дури и Макрон се согласува со тоа, се споменуваат Бразил, Индија, представник на Африка, Турција сака, Германија, ја спомена Макрон. Друго сакам едно прашање да ви поставам. Можеме ли паралела да влечеме со кубанската криза во времето на Кенеди и на Хрушчов? Кризата во заливот на свиньите. До крај се кренаа тензиите, светот тогаш бил пред нуклеарна катастрофа, но на крај се нашло некакво решение кое што подосна, откако излегува сите тие документи, се види дека е резултат на заемен договор. Русите се повлекле од Куба, а американците ги повлекле нуклеарните боеви глави од Турција, колку што јас сум информиран. Можеме ли така да размислуваме? Ајде прво сега со Хаджијанев, па Ибрахими. Па добро, Столе, тоа оди на конто на оно што го реков. Ако се смени една од овие варијабли, таа варијабла е намерата, значи политиката, доколку одстапат, ако се сеќавате тоа во воведниот дел го спомнав. Ако одстапи делот, например, ако Путин прати информација дека ќе даде сигурност дека нема намера нели да се шири како што тоа од тоа стравува Западот, и обратно, ако Западот, значи, ја релаксира својата политика во однос на Украина, во тој случај веќе ќе се главните, да кажеме, двигатели за двете страни да продолжат да итаат кон таков конфликт, ќе бидат релаксирани. Затоа реков, многу е битно дали сегашното водство ќе остане со овој став, зборам на сегашната елита во САД, или ако има смена во председателските избори, Трамп ќе дојде некое ново решение со кое што всушност колку и тоа да не е му се допаѓа на либералниот свет, значи да излезе како спасител на светот во смисла на историски да се гледа дека го спасна светот од еве евентуална ескалација и така натаму и така натаму. Апропо она што го велите, бидејќи внимавајте, и во тоа време имало многу кои што го сметале и Кенеди за кукавичлук, но кукавица, но и руската страна за кукавичлук, зашто не продолжиле до крај. Се затоа реков, така да перспективите, и да не заборавиме, историјата ја пишуваат оние победниците или оние кои што ќе останат на крај, да овој, како се вика, да го пишуваат, кои ќе имаат контролата на наративот.
Во секој случај, дефинитивно дека останувам на тој став дека ако не се смени нешто, не се изрелаксира во однос на политичкиот дел, тоа е волјата или намерата на водството. Во тој случај некако нештата итаат кон еден таков конфликт, во кој подоцна ситуациите ќе бидат далеко, реков, со големи последици. Значи, првите е некои анализи се правени, во првиот бранд, во првиот бранд само би загинале над 90 милиони луѓе, што всушност само по себе си ви кажуваат, не зборувам веќе за вториот, третиот бран и така натаму, и за последиците кои што ќе настанат каскадно како резултат на тоа, затоа што нема да биде тоа само радиација, значи ќе имате целосна смена на климата, ќе имате целосна смена на односите, ќе не се знае дали ќе имате функционална власт да воспостави ред и каков тој ред ќе биде, можеби ќе биде тоа филмовите како дистопиан сосајати некако си, или пак тоа ќе биде нешто како Мед Макс, ако се сеќавате на тоа, нали, да се појават некои луѓе. Тоа, сето тоа е редистрибуција на овој, како се вика, на храна, на енергенси, редистрибуција на помош, ќе нема кој да даде помош на луѓето кои што ќе бидат погодени со овој, како се вика, со овој ударен бран. Значи, сето тоа се ефекти кои што доаѓаат како четврт, пет и така натаму бран на ефекти кои што ќе предизвикуваат смрт и кои што ќе водат кон една тотална деструкција. И затоа реков, колку и да изгледа сега, нели, барањето на взаемно решение кукавичлук, колку и да изгледа неславно за, дали сега, за кажеме, за либералниот табор или за Путин, можеби доколку се не е загубена свеста и на едната и на другата страна, светот ќе има среќа да се излече од оваа криза уште еднашка, или ќе треба да настапат, не дај Боже, сите оние црни сценарија за кои што не сакаме да разговараме. Пред да го слушаме, Ибрахими, имаме слушател. Добар ден. Кој што сака да се вклучи на оваа тема. Повед. 032-397-7739-7727, локал 104. Ве слушаме. Ало, Митра Филовски, се во Ве слушаме, ве слушаме. Најдобро решение за светот е федерација на држави на планетата Земја. Светска влада, тоа е утопија, ма. Европска унија не успеа заедничка држава до крај да направи. А како што се формира Обединетите нации, така може и да се формира таква федерација на држави на планетата Земја, тогаш има траен мир. Знаеме што е тоа федерација. Тоа е јак сојуз, каде се, што сите проблеми се решаваат на маса, а не со војни дејци. Значи, со еден светски референдум во сите држави да се разпиши колку жители ќе се произнесат на ова планета Земја за да постои таа федерација. Јас сум сигурен дека 85% од светското население ќе биде за да се формира таква светска федерација на држави на планетата Земја. И тогаш сите овие војни и конфликти ќе исчезнат, ќе ги нема. Затоа што се ќе се решава на маса, а не со војни, со притисоци, со закани и така натам. Значи, само тоа е решение за спасот на планетата Земја и за спасот на животот на луѓето. Добро, благодарам. Ибрахими повели, па после тоа реклами. Слушате стадион. Добро, разбирливо. Да, вашето размислување. За сите наши граѓани, нормално тоа е загрижени за се за целата глобална ситуација. Ема, треба да зборуваме, барем да ги предупредиме тие кои што мислам дека лесно, или па имат они повеќе информации. Видете, мислам дека треба да бидеме реални. Значи, има да богати луѓе кои што прават подземни бункери веќе со 70 луѓе до 70-100, за да они го преживеат тој. Така, мислам дека тоа, ако веќе се, нели, дојде на тоа, мислам дека населението не е спремно за тоа, нели, на глобално ниво. Меѓутоа, да се вратиме на темата. Мислам дека во моментов немаме таква подготвеност од страна на глобалните актери за да се стиши ситуацијата, затоа што сме во прагот на, нели, обид за редефиниција на светскиот поредок. Ви имате западниот свет кој што, нели, веќе едно столетие држи под контрола, имавме после, нели, студената војна еден полнен, поларен свет. Тоа рапидно
се менува. Нормално, западниот свет тоа гледа како закана и се обидува на секаков начин тоа да го стопира. Затоа гледаме, јас барем лично на ова гледам како нели очени напари од страна на запада да го запре тоа. Меѓутоа мислам дека ако нели се покаже доволно внимание и разбирање, мислам дека може да се дојде до некаков си споразум за споделување или редефиниција на тој светски поредок. Несомнено, неизбежно дека имате една супер сила како што е Кина, дека ќе има влијање. Посебно со Belt and Road иницијативата, која што е нели некој начин на soft power, меѓутоа има ефект. Несомнено дека Русија исто така мора да се признае дека е вели сила, дека има сила да се одбрани од секакви напади. Потребна е нова Јалта, затоа што Нуланд во едно интервју веќе не е активна политичарка, така. Ама рече Америка нема согласи на нова Јалта. Точно, не сака да сподели. Точно, токму поради тоа имаме таа нивна непослушност околу нели постигнување на било каков дипломатски споразум помеѓу Русија. Иако до сега сме имали неколку обиди нели од страна на одредени медиатори, посредници, имаме Турција која што веќе очајно се обидува тоа да го подсмири тоа да посредува, меѓутоа од страна на одредени нели НАТО актери немаме таква подготвеност, напротив, имаме ескалација на конфликтот, посебно нели гледаме во последниве неколку недели имаме пенетрација на украинските сили внатре во Курск, иако тоа во моментов не е моди достава прилог на украинците, затоа што гледаме дека руската армија многу брзо се преадаптира во текот на овие две години, како што трае конфликтот, гледаме доста интересно како они ја редефинираат нивната воена парадигма, така да мислам дека ако веќе постои таква свестка и глобалните актери, не можеме да се надеваме дека ќе дојде наскоро на некој споразум или договор каде што ќе може да кажеме или да дишеме слободно, окей, поменува, може со лесно да се помине. Лошо е тоа што веќе позадина имаме конфликт кој што и те како може да го разгори конфликтот на глобално ниво. Тоа е уште по-сериозен, уште по-избурлив конфликт и можеме да зборуваме за причините покасно за тоа. За Блискиот исток ќе се префрлиме. Реклами, па се враќаме наши гости Мухамед Ибрахими, професорите Мухамед Ибрахими и Методи Хаджијанев. Следната тема, Блискиот исток, размислувајте, ако е Балканот буре барут, тогаш што е Блискиот исток? Стадион. Гледате радио на YouTube и Facebook. Сега е лесно. Заборави на рата. Фиксирај со плата. Потрошувачки кредит до 300.000 денари. Отплата од 3 до 24 рати. Едноставна и брза процедура. Само со лична карта. Пари за секого. Флекс кредит. А зошто си замислена? Се чудам што да правам со парите што ги добив од Мегавин. О, честитам. А зошто не си го купиш новото BMW? Зошто да го купам кога можам да го добијам, на пример? Како мислиш? Па сега на Мегавин можеш да добиеш и BMW. Што правиш? Се регистрирам на Мегавин за да добијам BMW. Пушти глас до крај и уживај во младоста. Само со картичката MasterCard Pro Young од ProCredit Banka уживај во бесплатниот пакет поволности и добиј 6 месечна предплата на Spotify Premium. Дознај повеќе на веб страницата на ProCredit Banka. Jackpot Mania. Супер шанса до 1 милион евра месечно. Да, добро слушна. До 1 милион евра месечно само на ВЛТ. Jackpot Mania на видео лотарија Казино с Австрија со супер понуда на джекпот добивки. Денес е твојот ден за забава. Играј и освој. Супер милионер, милионер или мини джекпот. Само еден е најдобар. Видео лотарија Казино с Австрија. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Блискиот исток, ако Балканот е буре барут, тогаш што е Блискиот исток? Еден колега новинар, дописник беше од Кајро порано, го следеше тој свет, го следеше Блискиот исток, Јакшич, во една прилика има речено за новинарите на Блискиот исток, секојаш ќе има многу работа, за жал, никојаш нема да им биде досадна.
Хаджијанев, Ибрахими, што е Блискиот Исток? Не буре, цистерна, не знам како да го наречам. Во моментот заканите се големи од тој регион. Многу има фактори вклучено. Дадаме една мала историја, географија. Таму е Израел, таму е Иран, таму е Хезболах, таму е Хамас, таму се Хутите, Јемен, Саудиска Аравија, Египет, Турција, Либан сега е вовлечен, макар што он е колатерала за некои. Ајде да почнеме со основни воведни зборови. Како го чувствувате вие Блискиот Исток? Ибрахими. Нажалост, Блискиот Исток во изминативе две децени бил жртва на секакви геополитички игри, посебно на глобалните актери. Нажалост, арапскиот свет, нели, го излече тој најлош крај. Зборуваме за првата и втората, нели, инвазија на Ирак, па после тоа, нели, арапската пролет, кој што нанесе толкава девастација на луѓето таму, нарушен економски систем, социјален систем. После таа инвазија Америчка во Ирак, денеска имате еден апсолутно нестабилен политички систем. После арапската пролет, исто така во Сирија, каде што има, немате разврска. Ако да не беше целта да се стабилизира, да се воспостави стабилен систем, туку да се предизвика хаос. Има една теорија, дека на тие кои што го поддржуваат Израел, најдобрата тактика им е околу да владее хаос. Да, може да се каже така, меѓутоа, сепак, јас мислам со самата таа имплантација на Израел, креирањето на Израел во Блискиот Исток, од почеток, нели, настана проблем, затоа што, нели, денес имаме проблем околу тој легитимитет на таа држава во однос на меѓународното право. И генезата на овој конфликт кој што веќе трае е уште од тогаш. Многу работи се поврзни, многу работи се комплицирани во Блискиот Исток. Мислам дека на некој начин тој хаос кој што е предизвикан таму е намерно направен со цел да се, нели, држи под контрола тоа. Знаете, во изминативе неколку години арапскиот свет, посебно за сунитскиот свет зборуваме, посебно за тие држави кои што, нели, се богати со нафта и газ, се уште се под сфера на инфлуенција на Соединетите Американски држави, меѓутоа во последно време гледаме пенетрација на Кина и Русија, каде што, нели, имаме развивање на билатерални, дипломатски, безбедносни, значи, односи. Имате, ако пора, например, тие арапски земји набавува оружје само од Соединетите Американски држави, денеска имате диверсификација на тој пазар, каде што имате Кина, каде што имате една Русија. Така да, тоа е еден, на некој начин, тој пейсаж политичко-безбедносен во Блискиот Исток. Но, тоа што е актуелно овој конфликт помеѓу Израел и Хамас и Хезбола, тие се веќе циклични конфликти кои што секој 5-10-15 години ми се случуваат. Тоа што за мене е загрижувачки е фактот дека никош, значи, порано имало некој непишан договор помеѓу Израел и Хезбола или пак Иран. Секојаш кога ќе се постигнеше некоја, нели, конфликтот ќе завриеше до одредена точка, имаше секој од едната страна ќе правеше чекор наназад за да се посмири тоа. Сега не гледам такво нешто, сега гледам нагло влошување, посебно со, нели, елиминацијата, ликвидирањето на клучните актери, команданти на Хезбола, значи во тек на две недели имате елиминација, ликвидирање на клучни фигури там, па елиминација на генералниот секретар на самата организација Хасан Насралла. И сето тоа доведува до нешто што е избувливо, непредвидливо. Посебно, ако да дадеме на ова плановите на Израел сега да го нападне Иран. Мислам дека после тоа ќе биде точка од, нели, што нема враќање. Нема враќање, ќе имаме само ескалација. Нема завршка во првиот пат, онака, као договорено.
нема да биде толку лесно, затоа што многу ќе се искомплицират работите. Освен тоа, во изминатија неколку дена ние имаме од Турција, која што веќе една година, како што трае конфликтот помеѓу Хамас и Израел, беше на некој начин нели, неутрално, да кажеме, неутрално аспект на, нели, без изразување волја да интервенира таму. Имате само остра реторика од главни чинители политички од Турција. Минуто во последниве неколку дена веќе слушаме од турскиот преседател Реджеп Тајип Ердоган дека Турција може да биде мета на напад од Израел. Мислам дека тоа има одредени политички безбедносни цели, може да разговараме. Турција веќе има проблем околу нели долж границата со Сирија и Ирак, се обидува таму да креира бафер зона. Они имаат веќе три прекугранични операции, они што ги викаат cross border operations. Имаат нивни сили стационирани таму. На некој начин се обидува да го рационализира нивната прекугранична, следна прекугранична операција, затоа што се обидуваат целосно да го обезбедуваат тој појас граничен од Ирак горе, па се доле, нели, Сирија. Оние во текот на тие три операции, од 2018, 2016 и 2020, се обидуваат да пенетрират некаде 15 километри внатре во Сирија. Меѓутоа, не е тоа што сака да го постигне, затоа што нема дозвола од Русија и Соединените Американски држави. Во моментов гледам од Турција една огромна самодоверба, посебно поради тоа што гледам дека од 2019 наваму Турција значи екзекутира, извршува операции безбедностни во Северен Ирак, во региони каде што порано никогаш не били извршени, на пример регионот каде што е Кандил, каде што е седиштето на нели ПКК, Курдската работничка партија, дори многу длабоко и се обидува тоа да го обезбедува. Што ќе донесе иднината, ќе видиме, меѓутоа тоа ми е мене доста симптоматично и нешто што треба да се следи, затоа што тоа ќе искомплицира исто така работите. Може би тука е ривалитетот со Иран, Турција, Иран, не се мириса, кој да има регионално доминантно влијание. Да, дефинитивно, имиот однос секој... Туршите се сунити, Иран... Да, така. Нивниот однос секогаш бил интересен, некако бинарен според моје мислење. Оние никогаш нема да ги видите директно да видат судрени, меѓутоа нивните несогласувања ги манифестираат во одредени држави во арапскиот свет, во Сирија, например, во Ирак, например. Ке ги гледате во последно, која беше пред две недели, например, која се направи ликвидацијата на Хасан Насралла, од Турција немаше толкави жестоки реакции, како што имаше за елиминацијата на политичкиот лидерот на политичкото биро на Хамас, Исмаил Ханија. Така да тоа ви доста ви кажува на... Хаджанев? Хаджанев? Да, ве слушам. Да. Па, повелете, темата отворивме, го слушнавме Ибрахими. Добро, значи Блискиот исток е генерално во сериозна криза заради неколку фактори. Тоа е пред се предпоставката која што САД ја имаше на контрола на тој дел, а тоа е сунитските кралства во Голфскиот залив, дека ќе бидат ексклузивни овој како се вика добавувачи на безбедност или гарантори за безбедност, веќе полека е разнишена. Сето тоа се е пореметено и со порастот на оно што го гледаме сега во пракса на Иран и неколку прокси негови кои што беа развиени. Тоа го вади од многу коматна позиција Израел, која што е, да кажеме, палавото дете на САД, заради кое се уште САД има сериозни проблеми да може да ги решава по енергично, да кажеме, проблемите со Украина и оно што најмногу е боли САД, а тоа е Кина, порастот на Кина, бидејќи вистинскиот страф за предизвик на суперпауер доаѓа од Кина, не од Русија, затоа што знаат тие дека амбициите на Русија не се глобални, туку се регионални, во сферата на влијание кај што е Русија, а Кина има глобални интереси. Сега сето тоа всушност создава нели проблеми, заради тоа Блискиот исток сака или бара начин како да го реши сето тоа. Оно што треба да се напомене тука е дека овој пораст на
на надворешните актери, на надворешните играчи и како го поремети тој баланс кој што сад го беше воспоставила. За сега сад се уште добро блокираат да не дојде до сеисламско движење против Израел, што никој не посакува да го види, бидејќи во тој случај Израел ќе мора да користи оно што е екзистенцијално за него, не да е боже нуклеарно оружје, за да се одбрани од потенцијалните напади. Но до тоа најверојатно нема да дојде, затоа што рифтот помеѓу сунитите и шиитите, односно кралствата во Голскиот залив и помеѓу Иран се до толку големи, што очигледно тие, нели, и покрај тоа што сега многу мина од, да кажеме, граѓанството таму, независно од нели, на кој стадиум се или кој левел се, ги гледаат лидерите своји како предавнички, тие продолжуваат и понатаму нели, да ја терат ова политика на подршка или абстиненција од тоа да го подржуваат Иран во неговите намери, иако Иран се обиде нели, и да даде да биде малце поблак во или да ги предупреди ајде голските пред се кралството на Саудиска Арабија во однос на одредени да кажеме да ги информира за нападите и така натаму и така натаму да, на некој начин да подаде рака за бидејќи да каже сакајќи да каже дека главното зло доаѓа од Израел. Меѓутоа она што треба да се напомене тука е дека Израел Иран покажува дека може да развие прокси кои што можат да бидат и текако опасни, особено заради тоа што действуваат преку асиметрија, действуваат неконтролирано и действуваат без некакви си бирокрации или задршки кои што ги има државите како што се Иран и така натаму и така, Саудиска Аравија и обратно. И сега сето тоа создава еден сериозен проблем. Барем до сега создаваше сериозен проблем. Што ако сето тоа бликне одеднашка? Гледаме во пракса дека тоа дека ќе бликне одеднашка малце тешко оди и Израел сега применува една многу софистицирана тактика, би рекол на десеткување на едно по едно од овие така наречени проксија на Иран се до оној момент дека не се соочи со главниот нели извор на сите овие проблеми. Мислам дека после Хезболах главниот фокус ќе биде заедно со останатите на хутите, до оној дел од хутите кои што нели представуваат закана. И тоа ќе биде нема да бидат сами, туку тука ќе се фокусираат заедно со овој како се вика со САД, за да го решат тој проблем, бидејќи покрај тоа што создава сериозен проблем во безбедносен смисла, создава сериозен економски проблем во на светска смисла во однос на прекинување или на некој начин ајде пореметување на светските токови на воспоставени на трговија од страна на нападите на хутите. Сето ова автоматски и заради тоа го прави Блискиот Исток интересен, бидејќи сето ова може да проличи каскадни ефекти кои што на светско рамниште можат или да инхибираат моќта на западната цивилизација да носи одлуки како што носи одлуки, а тоа гледаме дека се случува. Например, ќе дадам само некои примери. Сад два пати се обидува да направи коалиција од флоти преку кои на домашен план би покажала дека ангажманот на САД во Блискиот Исток не е за джабе или би имала повеќе домашна употреба отколку реална практична употреба, но реално би значела и ова како се вика на некој начин индиректно втурнување на Западна Европа во конфликт кој што е далеко од неа и кој што за сега барем нема директни импликации. Од друга страна, ако гледате Израел го десеткуваше Хамас, сега исто тоа го прави со Хезболах и со на тој начин го прави нервозен Иран, а Иран по се гледаме дека нема капацитет да не преземе некоја поголема акција да тргне во решителна војна против Израел, иако тука сеа постојат закани едно и друго. И иако нели имаше овој ракетен напад од кој што условно овие кои што се малце попрофесионални ви рекле тоа беше само практично боево гагење кој што од кој што не видовме ништо од трошење на ракети или истрошување на аерондум. А ако е насилно извидување уште едно како на априлското, тогаш пек има многу е малце скапо и не можеме да ја видиме нели целта на сето тоа. Зборам за ракетниот напад кој што беше врз Израел. Да, имаше некоја штета и така натаму, меѓутоа не постигна ништо стратешко. Него возврати Израел надвор назад од тоа да го напаѓа Хамас. Него возврати Израел назад од тоа да продолжи да десеткува или да действува во Ливан и да го десеткува Хезболах. Дури од синоќа се кружат спекулации дека главното каса на Хезболах е уништена над
е еден тон злато и некаде над 1,5 милијарда во кеш се уништени во еден од нападите кои што изгореле. И сето тоа сега фактички ви кажува дека Израел е брутален во целата таа приказна. Она што е сериозен проблем за западната цивилизација визави односот кон Украина и кон Кина се двојните стандарди, бидејќи не може сега Европа да излезе и да кажува за овој како се вика да зборува за некаква си брутална сила од Русија или за нефер однос на Кина, а ваму да го поддржува Израел или да молчи во тој. Дали тука секогаш не велам дека нема да може, они ќе може да го прават тоа, меѓутоа благодарение на технологиите и на социјалните медиуми влијанието на наривот, контролата на наривот веќе го немаат мас медиумите само, туку и повеќе така наречените слободни медиуми може да влијаат на креирање на мислење. Да, ама Макрон беше многу јасен, изјава има дека најдобар лек, единствен лек кој што може да ја запре, да го запре тој конфликт на Блискиот Исток, е да се прекине снабдувањето со оружје на Израел. Добро, супер, ај нека го запре снабдувањето на оружје со Израел, кој имате еден куп машинерија кој што се 10 пати поголеми од Макрон, зборам гиганти корпорации кои имаат интерес да го снабдуваат Израел, што заради израелското лоби, но што и заради профитот. Тоа е една работа... Јасно е, Макрон е вознемирен заради... Личен интерес. Либан е... Така е. Он го чувствува Либан како продолжена негова рака и таму има собствени интереси, економски интереси и нормално е дека он тоа ќе го бара. Меѓутоа, внимавајте една работа. Овој судир е малце подлабок или отвара една нова теза за која што не знам колку имаме време да разговараме. Тоа е целото управување на кое што функционира либералната демократија, а кое што помаке или помалку, ако забележите, иако во за добро од почетокот, е корумпирано од еден нов тип на управување, тоа е корпоративното управување, кое што е применливо и во елитите. Не знам дали може да ме разберете што сакам да кажам со ова. Сакам да кажам дека ако ги гледате одлуките кои што ги носи либералниот свет, еве земете апропо Европа нас, апропо решавање на конфликтите, вие немате веќе решавање на кризи кои што бараат темелно решавање на проблемот. Имате решавање на кризи кои што бараат кратки решенија до оној момент додека одредена елита или одредена политичка гарнитура е на власт, за да они ја остварат, и тоа е се базирано како на проект менеджмент. Исто како што работат корпорациите. Оној проблем кој што се јавува и следен проблем кој што се јавува кај либералната демократија е во овој дел е преголемата зависност од овие корпорации заради повторно за добро нормално направено тоа. Заради прво ко цивилна контрола, а второ и заради на некој начин поголема ефикасност да постигнат за да бидат пооперативни. И заради сето тоа бидејќи нели е поефикасно во смисла на помалку бирократија. Меѓутоа кога ќе го ставите тоа во пракса, ќе видите дека корпорациите од кои што завиземете критичната инфраструктура на целиот либерален свет зависи од приватни компании, не е таа државно и они многу тешко можат да воспостават ред на тој дел. И сега, ако го ставите тоа во функција на решавање на еве политичка одлука, буквално, еве Макрон може да се ове, дури и Борел, и он е, гледайте му ги твитовите, дека, дали сето тоа Израел е лош, дека не чини, дека не треба да се поддржува и така на тоа. Да, да, он е од Шпанија, Шпанија ја призна Палестина и Словенија. Добро, супер. Сето тоа убаво звучи, нели, на хартија. Ајде да ја видиме у пракса, како тоа го таргетира Израел, што направи Израел за тоа? Ништо. Израел си продолжува да си гази и направи буквално етничко чистење во Газа, сега тоа го прави во север, во делот на Либан, во однос на Хезболах, еве денеска повторно гиење на цивили, огромна материјална штета во овој како се вика Берут. Да, вие ако така гледате и Лојд, сегашниот секретар за одбрана на САД, треколку пати го предупредуваше Израел. Се обидуваше дури и лекции јавно да им држи дека ќе имаат тактички успех, меѓутоа стратешки неуспех. Но не видовме дека запра Израел. Израел има своја филозофија, таа филозофија е дека тие непријатели треба да се уништат. И Израел има една студија која што ја форсираа, меѓутоа не се споделува овде ваму. Они имаат направена анализа дека сите оние движења кои што успеале да обстојат со сила, успеале да се наметнат и да го докажат своето, односно да преку сила ги остварат своите цели. Еве ќе ви дадам сега еден пример. Го споменуваат таму Косово, го споменуваат Ира, ја споменуваат. Ја ќе ви дадам пример со талибаните.
ајде кажете ми што се случи со Талибан, што направи, што сите ние направивме со Афганистан. Талибаните се повлекува, чека, се измори либералната демократија, стана тоа веќе неисплатливо економски. Сега повторно се враќам зашто ја расширив работата со корпоративното управување. Стана тоа неисплатливо економски. Значи, они не гледат веќе statehood, гледат profit oriented. И бидејќи тоа не е исплативо, сега ќе се повлечеме, ќе ја замачкаме работава, ќе или ќе избегаме на брзина, или ќе ја имаме она руска сценарио, ќе редефинираме крајна цел, ќе се покажеме дека сме успешни или дека сме победници и како резултат на тоа ќе имаме успешна мисија. Немате успешна мисија. Вие ако се вратите назад, имавме изгубени години и години на војување, изгубени години и луѓе, материјална штета. Сега во Афганистан жените повторно немаат права. Девојчињата не можат да учат, нема човекови права таму, повторно талибаните владеат, не знаеме кој се може и што се може таму да биде и така натаму. Афганистан воопшто не е постабилен од тоа што требаше да биде, демократијата не завладеа таму и така натаму. И сега сето ова, ова што Израел, сега зашто го објаснувам ова, за да покажам која е филозофијата во која Израел се води во решавањето на неговите проблеми. Израел ова гледа како екзистенцијален проблем. И во таа смисла, ако ги се вратите две години, година назад, на 7 октомври, која беа изјави, после 7 октомври, денојове, која беа изјавите беа за препастувачки. Тоа што мајнстрим медиумите, CNN и така натаму ги забушотуваа и не ги пренесуваа до крај, кога ги гледате новие free media, беа застрашувачки, затоа што они јасно кажуваат дека ќе трнат во етничко чистење, дека ќе трнат во геноцид и дека само тоа е спасот за Израел. И сега во пракса, јас барем, не гледам дека има некоја разлика. Има некоја анализи дека, нели, имаше анализа од либерален повторно од корпоративен дека Израел економски ќе колабира. Па еве ајде нека колабира. Ви знаете ли колку лоби стои за Израел? 10 пати појако од Макрон, 10 пати појако од било кој европски лидер. Да не зборувам за тоа па дека дека Европа усуштина се повеќе и помалку станува фактор, иако сакаше да биде геостратешки фактор, многу амбициозно, меѓутоа сето пак ќе кажам заради таа корпоративна логика на управување кој што се успеа да ја корумпира целиот западен свет, они се сведуваат како дека NGO водат, а не како дека водат држави. Видете, они направиа стратегија, а сега и ако порано Кисинџер се зезаше, ако сакам да дигнам црвен телефон да разговарам со Европа, на кого? На Брисел, на Лондон или така натаму, сега европјаните викаат: "Не, не, има сега, као имаме, да, имате сега, ма имате централа." За германско мислење стиснете 1, за француско мислење стиснете 2, за унгарско мислење стиснете 3, за полско пак да не збориме стиснете 4. Така да сето ова, значи сето ова зборува за тоа дека односите таму се сериозен проблем, наговестуваат многу проблеми со кои се соочува светот. Дефинитивно се одраз на сменетата геостратегија или геостратешка поставеност на нештата. Дефинитивно се одраз на тој мултиполарен свет. Меѓутоа, мора да кажеме столи да признаеме дека имаме многу непознати. Иако сите филозофија... Хаджелем, ова суирам, и јас може би така, мислам дека повеќе глумат отколку што ќе се, макар што никојаш, не речи никојаш во оваа констелација така, на геополитички односи, ама имаше една теза дека намерно го навлекуваат Иран, израелците и американците, за да го казнат поради блиските односи и помагањето на Русија во војната во Украина. Може и да е точно еве таа теза, има некоја логика дека сакаат да го казнат, меѓутоа имаат други начини да го казнат. За да може да го казнат, ќе мора да, нели, да создадат услови, бидејќи пардон, бидејќи во сегашната ситуација, ако ги ставите, видете, внимавајте, ако одеднаш се бликнеа Хутите, Хамас, Хезболах и Иран, одеднаш да действуваа и да тргнеа на Израел, ќе направеа сериозен проблем. Они не тргнаа само заради една работа, а тоа е доказ дека Иран се уште нема нуклеарно оружје. Ако имаше нуклеарно оружје Иран, во тој случај Израел ќе имаш сериозен проблем. Они се свесни дека Израел ќе употреби тактичка нуклеарка и ќе ги девастира. Втора работа, во САД многу добро знаат,
И Израел тоа многу добро го знае, дека Иран има внатрешна, како се вика, слабост, а тоа е дека имате голем број на опозициски сили, кои што можат да представуваат сериозна ерозија на режимот таму. Доколку ги десеткуваат овие, како се вика, продолжени пипци, преку кои Иран функционира. Факт е дека Иран многу напредна во војна смисла, меѓутоа факт е дека се уште не е на ранг да може да се мери со Израел во смисла да пркоси со оружје преку кое би му се заканел екзистенцијално или би го одвратил Израел да употреби нуклеарно оружје. И тука е целиот тригер. Од друга страна, Иран знае дека пријателството со Русија е многу чудно. Факт е дека нив ги спојува, или они заедно кои ги ставите се опасен, се апропо ова што вие го велите. Они кои ги ставите заедно Русија и Иран се опасен колач. Они имаат над 60% од гасот во светот го контролират и над 20% од резервите за гориво кои што се познати контролират од светот. Следно, видовме дека имаат технологија, ракетна технологија со која што всушност го бајпасираат постоечкиот софтвер кој што е развиен во западната цивилизација и во Израел заради воспоставување на противвоздушна одбрана. Велам софтвер, бидејќи од тука тоа е сите системи кои што се направени почиваат на една иста основа, потоа се надградуваат вака или онака и кој колку пари има сега сето тоа да го подкрепи за да тоа биде посилен систем на противракетен или противвоздушна одбрана систем. Меѓутоа, едните и другите имаат недостаток на воздухопловна мок или немаат воена надмок во воздухот. И ако овде сега, велам, нема нуклеарно оружје, Иран е во многу незгодна ситуација сега, после ова десеткување на Хезболах. Така да тезата дека сакаат да го наметнат, може би има, како се вика, своја логика, бидејќи на тој начин Израел ќе биде релаксиран, но понатаму ќе може да се бави и ќе може да, на некој начин да биде релаксиран и Западот, бидејќи во голема мерка ќе има спречување на тоа, да кажеме, ајде да кажеме, тој клуб на авторитарни режими кои што би можеле да представуваат сериозен предизвик во еден поголем конфликт или низа на регионални конфликт. Еве, не мора да има глобален конфликт. Замислете си уште еден конфликт да се отвори сега на Пацификот. Кина да започне интервенција и таму. Фактот дека не почнува... Тама, доктрината на Америка, капацитетот како? Може две војни? Меѓутоа, внимавајте. Фактот дека не се осудуваат се уште да го направат тоа, очигледно е дека во нивниот калкулус збори дека се уште не се до рангот каде ќе можат да го растргнат големиот джин, нели како Гуливер, од помали, нели овој како се вика, тоа е САД и коалиција. Бидејќи САД има изградено, нема да војуваат они сами, они имаат коалиции со кои ќе војуваат заедно таму. И секако внимавајте дека и они роварат на други планови за кои што доправа ќе ги видиме. Бидејќи ние сме сега покрај тоа што сме преплавени од мајнстрим медиумите, сме преплавени од страшна пропаганда која што успеа да ја развијат авторитарните режими преку овие така наречени условно слободни медиуми. Каде што алгоритмите кои што ние ги добиваме и кои што ги добиваме преку Твитер, преку другите социјални медиуми, се и текако добро дизајнирани и текако манипулирани од страна на хакери со сајбер напади кои што, за кои што се уште не сме свесни или недоволно добро знаеме. Така да кога ги отворите тие вести, вие добивате само таков наратив кој што ви кажува за тоа колку се силни Русите, колку се силни Кинезите, колку се силни Иран. Не ви кажува дека Кина има сериозен проблем, дека има сериозен економски стоп. Не знам дали знаете, најголемата... Дека има криза со недвижности, те со цените, па се обидува сега со електричните возила така, да компензира. Да, ама тоа е сериозен проблем за кој што не се зборува. Друг проблем за кој што не се зборува таму, а ево, апропо во овој контекст, е и демографската слика. Кина има, рачунајте, нагло намалување на работна сила, која што е сериозен проблем. Го знаеме тој проблем од Европа. Видовме што значи да немате работна сила, што значи да ја намалите демографската слика, бидејќи ако нели они имаа воведоа политика на едно дете и сега после 15-20 години, кога веќе излегува тоа, веќе имате намалување на работна сила, а имате ланци на или капацитет кој што треба да го испорачате, кој што е многу повеќе. Сето ова се сега калкулации и фактори за кои што ја лично не сум експерт, меѓутоа се фактори за кои што многу малку се зборува, а за кои што
нели, кои што влијаат на импактот и на моќноста да вие водите одржливи конфликти. Следно, едно е вие да влезете во конфликт или во краткотрајни борбени дејства, како што тоа го прават Израел и Иран, друго е да влезете во една исцрпувачка војна, како што тоа го прави Русија со Украина. Каде што всушност... Да, и таа воена економија така е. Си има свој крај. Тоа е, одржливостта, парите... Ке има така проблем, е. И сето тоа влијае врз одлучувањето. Внимавајте, за разлика од либералниот свет, авторитарните режими зависат од одржливоста на авторитарноста. Ако авторитарноста попушти, во тој случај колабира целиот систем. Постои една друга опасност. Што ќе правите ако го немате тој авторитарен систем? Например, знаете ли дека Иран, ако нема ваква воспоставена власт, би можел да се распрасне на многу, сегменти или многу региони, кои што сами по себе може Азербејџан, Азерите, кои што сами по себе може да предизвикаат многу други конфликти. Така да кога американците или кога зборам овие глобални стратези ги гледаат овие работи, оние гледаат двете страни на паричката и ги гледаат двете улици на приказната, што може да предизвикаат со и што ќе значи конфликтот или смена на режимот во. Земете го примерот со арапската пролет. Се сеќавате дека таа во прв бран беше дочекана по најдобро, значи најпоздравувана, дека тоа е готово се ослободува арапскиот свет од сето тоа, од тие режимите и на крај сватија дека добија малци и полоша. Египет го вратија пак. Така е. Тој беше наследник. Не само таму, него земете на пример Гейтс отиде веднаш во Бахрејн, бидејќи ако излезе арапската пролет, таму имате апартхејт. 30% од сунити владеат со над 60% шиити. Останатите нели проценти се нешто друго. Во секој случај, сакам да кажам да не се така еднозначни анализите и односот со, меѓутоа во секој случај решавањето на проблемот со Иран е дефинитивно на високо на агендата на Израел и ја мислам дека со десеткувањето на овие прокси, со декапитирањето на можноста да Иран действува преку нив, Иран значително ќе биде ослабнат, бидејќи, како што реков, прво, географскиот простор не му дозволува, второ, воздухот воено, немањето на супериорност во воздухот не му дава на Иран да пркоси, да кажеме, на начин на кој што... Да му даде простор и на абсолютно, Ибрахиви. Абсолютно. Да, Ибрахиви, многу теми слушнавме. Да, запишувате некои поенти, повелете. Доста интересни теми. Доволно се вратиме на Иран. Мислам дека првата цел, зашто се начна ова тема? Значи, начнахме 7 септември нападите на Хамас. Иако во мейнстрим медиумите слушнахме дека тоа е... 7 септември, тоа е широден ден на Путин. Тука барат, кој е поврзано, да не може би Путин го... Зборуваме за нападите на терористичките нападите на Хамас во Израел. Што за мене е доста симптоматично, поради фактот што, нели, во мејнстрим медиумите тоа се најави дека е некоја си така наречен intelligence failure. Значи, разузнавачките служби потврлиле во тоа, што е малку чудно. За да после недела, после две недели, имате демант на тоа и од страна на разузнавачките служби на Израел, па и од разузнавачките служби на САД, дека да, имале информации, индици дека такви напади можеле да се случат, меѓутоа не било толку сериозно. Мислам дека... Зашто причината зашто се таргетира Иран значи со толкав замав? Дипломатските напори за да се, нели, запре Иран да добие нуклеарно оружје пропадна. Мислам дека веќе со години тоа траеше. Одредени политички кругови во САД и во Израел беа апсолутно некомотни со тоа политичко, тој дипломатски избор. И мислам дека сака да изнаѓат изговор на некој начин да го стопираат Иран да развие такво нуклеарно оружје. Планот е, например, започнување војна со Иран, напад, значи извршување напад, па промена на режимот таму, воспоставување на полиберален режим кој што ќе биде сателит. Тоа треба да го кажем дека во криза е и моќта, односно авторитетот на Ајатолакот, што здравствено апсолутно не е добар,
Хамнеј, како наследник може би се споменуваше поранешниот председател кој што загина во хеликоптерска несреќа. Така. Е, сега овие другите се сите малку полиберални. Таму цело време не е толку компактно обштество. Апсолутно не е компактно обштеството, посебно ако веќе земем таа зелена револуција. Има демократски капацитет. Колку и ние да зборуваме, многу малку знаеме за Иран. Они имат и цивилизацијска точно, историска... како цивилизација. Меѓутоа, ако зборуваме веќе за демократскиот свет во Иран, тој се обидува да живее таму. Нели, во 2009 имахме една така наречена зелена револуција која што беше апсолутно уништена. Да се вратиме пак на оригиналната тема. Не е само проблемот Иран. Значи, Израел нема само амбиции да го десеткува Иран. Ако мислиме тоа, ќе би било наивно. Значи, сунитските држави, арабските држави не би биле поштедени, затоа што имаме една експанзиона политика на Израел. Ако слушате одредени политички и неполитички актери внатре во Израел, кои што нели се пропоненти на експанзијата на сионизмот, ќе видите дека експанзијата на Израел не е само територијално, значи до одредени територии, туку и одредени земји од сунитскиот арапски свет. Така да мислам дека ако ова експанзија вака оди, нема да бидат поштедени тие арапски земји. Меѓутоа, јас сепак не би го занемарил Иран. Сепак е држава со традиција, има доста сателити. И покрај тоа што нели се десеткувани, уништени доста капацитети на Хезболах, хутите во Јемен се доста активни. Значи, не заборавајте, веќе со години Саудиска Арабија и Емиратите се обидуваат да ги уништуваат таму, не успеват и покрај модерното оружје кој што го имаат. Имат други сателити кои што во Ирак, например, кои што се уште не се активни, меѓутоа ќе бидат активни, ако веќе се разговора конфликтот. Да не забораваме, во Ирак сателитите, нели, пандан на Хезбола би се Хаштел Шаби, или пак Катаиб Хезбола, кој што не е, нели, во рамките на Хезбола, меѓутоа тоа се паравоени формации кои што постојат уште од време на 2014-та, која се војуваше против ИСИС и беа токму формирани и финансирани од страна на Иран. Но, не е само шиитскиот свет. Постои сунитскиот свет кој што ете, нажалост, поради лидерите, сегашните лидери, кои што зборуваме за богатите арапски земји, кои што не сакат да ја уништат нивната комотност, економскиот просперитет. Меѓутоа, знаете, ако веќе конфликтот се протрактира, се одолговлекува, имате огромен притисок во обштеството, кое што и сакате, неќете, ќе ве натера да преземате некаква си акција. Истото се случува и со Турција, например. И ние спомнавме. Значи, Ердоган беше под силен притисок. Една година имаше изјави дипломатски. Меѓутоа беше под силен домашен притисок да преземе нешто. Па почна со ембарго економско на Израел. Дипломатски прекинати односи. Сега веќе имаме реторика за острана, каде што имаме реторика која што е војствена. И интервенција, тоа е интервенција, да. Така натаму. Да не го занемариме тоа. Значи, иако сунитскиот свет не е, значи, во унисон не зборува, мислам дека ако се одолекува конфликтот, ќе имаме реакција и од тие. Мена теза исто дека Израел е потребен на арабскиот свет, на муслиманскиот свет таму, како тампон зона. Затоа што, колку што меѓусебно шиитите и сунитите не се сакаат, се мразат, тоа е многу повеќе од колку што не го сакаат Израел. И Израел е нужен како тампон зона за да биде помеѓу сунитите и помеѓу шиитите, и дека суштината на постојањето на Израел не е само заради евреите, заради Израел, туку и заради тој аспект. Да, точно. Знаете, две работи мора да спомнеме тука. Израел, нели, една од тие, една среќа за Израел тоа што политичкото миле сегашно во сунитскиот свет, посебно во тие богати арапски држави, Саудиска Арабија, Емиратите,
не гледат, не се симпатетични, значи не гледат со симпатија кон политичките движења на, на палестинците, например на Хамас, кој што од муслиманско движење. Палестинците никој не ги сака. Да. Затоа гледате се толку рамнодушни, апатетични, кон тоа нема никаква реакција, освен дипломатски. Згора на тоа, ние имавме пред неколку години, доека беше Трамп на власт, имавме една иницијатива, каде што Бахрейн, Емиратите и Израел и Марокко договорија споразум, така наречен Abraham Accord, договор на Аврам. Знаете, историски гледано, арапите и евреите би требало да се роднини, нели, од тој аспект. Згора на тоа, лани имавме една доста интересна иницијатива на Кина, каде што за прв пат видовме една Иран и Саудиска, Иран и Саудиска Арабија, каде што нели имавме реактивација на дипломатски односи. Тоа беше добра точка. Меѓутоа некој тоа го виде. Нападот на Хамас па ги прекина зближувањето меѓу Израел и Саудиска Арабија. Да. Тоа некој на тоа види како нели опасност, посебно Соединетите Американски држави. И да се навратиме на тоа. Како, например, тој воен индустриален комплекс на Америка живе, значи дише од овие војни. Затоа е логиката дека секако ќе имате војни. Ние преска, значи ја спомнавме војната во Афганистан, кој има придобивки. Па никој нема придобивки освен војниот индустријски комплекс на Америка, каде што повеќе од 20 трилиони има приходи. Значи без разлика дали е постигнато некаков си политички цели, без разлика дали имате демократија. Тоа е апсолутно. Да, се врти бизнисот. Истото се случи во Украина. Нешто што за мене исто така е загрижувачки е што имате паралелни светови во Соединените Американски држави. Значи, ако дипломатијата се обидува да постигна некаков договор, е, например, надворешниот секретар на Америка, Антони Блинкен, три пати се обидува да постигне договор, нели дипломатски, да има прекин на огонот помеѓу Хамас и Израел во моментов. Значи три пати тој тие обиди беа саботирани од страна на Нетањаху. Во моментот кога се постигнуваше договор, Нетањаху тоа го стопираше со некакви си предуслови. Во Соединетите Американски држави тој паралелен свет каде што Пентагон и одредени корпорации нема да ви дозволат да им прекосите, не е ништо, мислам, ништо ново. Така да од тој аспект гледаме дека ќе имаме уште воени активности во тој регион. Реклами пред рекламите, само да кажам некои интересни податоци за на пример Нетањаху. 25 години помина од неговото доаѓање на власт. Бенджамин Нетањаху. Бенджамин значи дете на среќата или дете на доброто, а Нетањаху што значи? Нетањаху Господ Бог дава, или Господ Бог даде, на хебрејски. Инаку Нетањаху не е вистинското презиме на семејството на Нетањаху. Инаку нивното прво презиме е Милејковски. Так, да. И по потекло се... Точно. Нетањаху е првиот премиер кој што е роден во Израел. Так. А инаку дедото негов, таткото се од Варшава, веројатно имат и нешто од Белорусија, Русија. Милејковски е презимето. Што друго... Во Израел, по територија помало од Македонија, 20 и нешто илјади квадратни километри, а жители некаде над 9 милиони, од кои што може би до 3 милиони се од Русија, од Белорусија, од поранешниот Советски Сојуз. За Либан е интересно да кажем дека е 10 илјади квадратни километри, 180-200 километри должина, 780 или 70 километри широчина од брегот до границата со Сирија, мислам. И има околу 5 милиони жители. Инаку Либан важи историски за многу префинета, многу цивилизацијски фина, многу пристојна, убава средина, убав народ. Бейрут го нарекувале Париз на Блискиот Исток на време. Точно, точно. Деколку податоци за тоа да кажеме, Нетањаху мораме да кажеме дека има најмалку три судски процеси за кои што требаше да заврши во затвор. Еден од тие со медиумски продуценти од Австралија требаше да им следува нешто и за возврат добил многу скапи подароци тој и неговата втора или трета сопруга веќе. Овој бизнисмен.
Се враќаме после рекламите наши гости Методи Хаджијанев и Мухамед Ибрахими. Очекуваме за 3-4 минути да го вклучиме и Зоран Иванов од Анкара, професорот Иванов. Дами и господа, стадион. Гледате радио на YouTube и Facebook. Октомври е роденденски месец на Дајнерс. Стани член на Дајнерс клубот и доби 1000 денари подарок. Но чека, има уште. Препорачи пријател да стане Дајнерс член и доби 3000 денари на твојата сметка. Препорачи двајца добиваш 6000 денари, тројца 9000 денари. Е, ова е мега понуда. Придружи се на клубот уште денес. Аплицирај бесплатно на Дајнерс.мк и сподели го членството со твоите пријатели. Кога сакаш повеќе, Дајнерс Македонија. Клуб во кој припаѓаш. Денес орочуваш, денес камата добиваш. Само во ProCredit каматата ја земаш веднаш. Орочи ја твојата заштеда на само 13 месеци и искористи ги промотивните каматни ставки од 3,8% за денари и 2,7% за евра и подигни ја каматата во истиот момент. Инспирирај се за штедење. ProCredit банка. Стадион Контакт 032-397-707 и 397-727. Стадион, емисија за вашата вистина. Кој на Блискиот Исток, за тоа ќе разговараме, односно разговаравме до сега. Може би нешто треба да кажеме повеќе за Хезболах. Хамас веќе целосно е обезглавен. За Хамас се зборуваше дека неговиот подем се должи токму на израелските служби, израелската држава, економска поддршка и така натаму, колку и да тоа чудно, контрадикторно звучи. Улогата на Јордан, Либан, малку да го обработиме, за Саудиска Арабија, за Катар, Бахрин, за Хутите, за Египет, споменавме доста работи. Хезболах е држава во држава. Хезболах, може би стотине јади припадници има, војска или како да ја наречам таму, луѓе кои што се подоружи. И Хезболах има социјална димензија таму. Има школи, ги помага луѓето таму и за образование, и за да преживеат. И е еден од клучните фактори, фактички, од него зависи се во Либан. Дури во поделбата на власта Хезболах секогаш го има, или шиитите го имаат парламентот. Собранието. Да. Премиерот го имат сунитите, така, да. Христијаните го имаат маронитите, да. Председателот на државата. Мислам дека и друзите треба да се вклучи. Да, христијански маронити, да, тоа е точно. Па видете, Хезболах постои уште, нели, од 80-тите години, како такво, се има покажано како, нели, доста резилиентно, доста апсолутно спремно воен или одвоен аспект. Нема сомнеш дека тоа е финансирано од Иран. И во Либан за шиитското, или за шиитското население се покажало доста практично. Значи имате поставени болници за сите оние загинати за време на сите војни. Имате овај пензии, плати за семејствата кои што, нели, имат загинати за време на неколку циклични војни со Израел. Моје мислење, значи веќе говориме за десеткување. Значи, вие можете физички да елиминирате човек, не може да елиминирате идеја. Значи, еве, тоа што... Како пипците на октопа, значи... Апсолутно, се... значи, та, како хидра, знаете тоа, една глава, сечете, 10 се појавуват. И покрај тоа, значи, имавте елиминација, ликвидирање на Фуад Шукр, кој што е командантот на единицата Red One. Таа единица е некаде број од 1500 до 2000 војници, кој што е специализирана за инфилтрација, изведување на копнени операции во Израел. И е тренирана директно од Иранската револуционарна гарда или Quds Forces, силите на Quds. Знаете, секојаш имате луѓе кои што ќе ги заменат. Идејата постои. И истото и за Хамас, иако нели гледаме дека доста има уништување, не гледаме се уште борби. Нажалост, не гледаме толку од мејнстрим медиумите дека има војување, повеќе гледаме бомбардирање на резултат, манифестација на девастација, уништување на инфраструктура, него војување. Меѓутоа, ако
добро следиме, се зависи од каде се информираме, ако добро следиме, се уште има војување, Хамас е се уште активен, Хезбола се уште активен, значи копнената инвазија на Израел не е така толку лесна, затоа што копнено секогаш биле слаби израелците кои нели биле во судир со Хезбола, така да уште имате војување таму. Од таа гледна точка мислам дека ќе продолжи да обстоја. Не е нешто што така лесно може да ја уништи. Идејата е таму ќе постои тоа. Уште некои интересни информации, па после тоа го вклучиме Зоран Иванов од Анкара. Рековме Либан симбол на историска убавина, префинетост, Бејрут, Париз на Блискиот Исток, Палестина. Палестинците важат за најобразовани, најписмени во арапскиот свет. Многу научници, многу професори палестинско потекло имат. Понатаму, тоа го кажам, нека и покрај тоа што се арапи, никош не добиле целосна поддршка од арапскиот свет. Например, во одредени држави се уште се сместени после толку време во избеглички логори. Познатите логори Сабра и Шатила. За Иран, да кажам, нешто интересно, поголемо од Украина, самиот Техеран е на надморска височина од може би над 2000 метри надморска височина, и Демек според стратезите е многу тешко да се освои со копрена војска. Реши си и да нема шанси. Има еден планински појас кој што му е природна граница, кој што е, речи си, не освоив. Што ке гагаат, што ке напагаат Израел, како возвраќа и на тие над 200 ракети, балистички, крстарешки, што беа пред 2-3 недели пуштени на Израел, што ке гагаат во Иран. Дали нафтени постојки, дали нуклеарните тие фабрики каде што се подготвува нуклеарна бомба, или ќе гадгат само воени баси. Иванов, дали се слушаме, професоре? Да, јас ве слушам. Вие сега ќе не видите во улога на дописник од Блискиот Исток. Анкара е поблиску таму. Ајде го слушаме вашиот поглед. Кои се најновите информации, професоре, околу сето тоа што се случува? Ние зборувавме до сега и за опасностите од Трета светска војна, од нуклеарна војна. Зборувавме за Израел, Хезболах последното, за Иран, консталацијата кој е тамо. Што вие можете да кажете нешто што е најново и што не го знаат од овој поглед тука што го имаме ние, нашите слушатели, нашите гледачи? Добар ден, пред се на застоле за тебе и за слушателите и гледачите на канал 77. Па вака, искрено да ви кажам, до сега многу работи убаво се прецизира од двајцата професори. Во моментов Анкара е мобилизирана по сите можни нивоа. Делот каде што најмногу и најмалце се гледа е тоа што се обидува да направат некакво си смирување и се залагаат за некоја таква смирувачка политика, со тоа што се обидуваат да воспостават некакво си дипломатски односи или некаков вид на разговор кој што може помелјуваја Израел и Палестина да издвојуваат некоја таква дипломатска иницијатива која што добро им тргна со Украина и со Русија. Е сега, морам да нагласам веднаш кај тука има многу сериозни проблеми. Зошто? Заради тоа што иницијативата за смирување и медиаторство помеѓу Украина и Русија им успеа бидејќи имаат сериозно добри и трговски и дипломатски односи помеѓу Украина и Русија. И двете држави се респектирани и од едната и од другата страна, и меѓусебно имаат добри делови, така да тоа еве на некој начин историски добри односи им овозможи да успеат да бидат, да се наметнат како некои медиатори на мирот.
Но тоа овдека нема да успе. И мислам дека пред одредено време, значи се обидува на почетокот, каде што веќе сфати дека тоа нема да оди и реториката остана таква како што е. И се уште ќе гледаме силна реторика од страна на Анкара према Израел. Е сега тој дел тука е многу интересен зашто се коментира искрено од вчера и од изминативе денови и сите медиуми го коментираат зашто толку многу Анкара не изреагира на десеткување, нели на првишното десеткување на на Хезбола во јужниот Ливан. И тоа доаѓа поради таа огромна дистанца или историско несогласување што го имаат помеѓу шиитите. А од друга страна пак, нивната поддршка за Хамас е непречена заради тоа што имаат, нели, доаѓаат како продолжена рака на муслиманското братство. Така да тој дел директно инсистираат и имаат директни односи и не само од сега, него и подолг временски период имаат релацијата со Хамас. Така да овие комплексни односи ќе останат, ќе се усложнуваат. Зашто, бидејќи иако има силна реторика, со Израел, према Израел, тие секогаш гледаат, нели, на дел каде што не сакаат доволно да се спровоцира да има некој си помасовен конфликт во самиот регион, бидејќи нивната цел е да се заштити територијата на Турција, тоа е пред се, и затоа тука во тој дел им е Сирија како најголем предизвик. И така да ако настане, на пример, да речеме некоја од поширок размер конфликт во регионот, тоа не оди во прилог на Турција. Затоа Турција во наредниот подот, без разлика на силната реторика што Анкара има према Израел и према Нетањаху силно, значи сепак ќе се залага на некој си, да речеме, смирување, некоја мировна политика. Е сега многу е тешко да се нарече тоа мировна политика, што значи ќе бидеме тек допрва во наредниот период. Има прашање конкретно наши читатели, слушатели, гледачи. Убава емисија, сакам да прашам. Како гостите го оценуваат однесувањето на Турција? Големи антиизраел протести во Истанбул. Економска ориентација кон БРИКС. Дали значи вртење грб на Соединетите Американски држави? И реториката за која што воинствена на Ердоган, бикотоа, мислам дека кажавте и вие, и Брахими, и Хаджијанев предходно нешто околу тоа. Има тука и прашање, кој е воено посилен, дали Иран или Турција? Ај, малку се вие, ама добро. Тоа се прашањата што ги интересираат. Повелете, професор. Па видете вака, значи, искрено да ви кажам, еве ако земеме Иран, нели, зборувавме доста, и професорите многу добро тоа го објаснија. Јас само сакам да додадам на сето тоа дека Иран нема војувано од последната војна со Ирак. Тоа е колку повеќе од 40-50 години, ако не се лажам, само може би грешам, но они немаат директни конфликти, немаат искуство какво што го имаат, например, да речеме, турската армија. Немаше да коментираме, да ги споредуваме силите на турската армија со Иран, мислам, тоа не би требало да се коментира на таа страна, бидејќи комплетно се разликуваат во начинот на војување, искуството, технологијата и на сите начини кои што, нели, географијата кои што им налага. Географијата на Иран во моментов и начинот на кој што, нели, се обидуваат они да го покажат своето влијание во регионот, затоа они развиваат стратегија која што, нели, сакаат да делуваат на регионот, нели, преку прокси сили. Еден од професорите спомна е тоа заради немањето на МОК, нели, за да имаат, нели, нуклеарно оружје. Они, ако имаат до сега нуклеарно оружје, они имаат сосема друг став према погледите во регионот и према односите, нели, прво регионални, па после тоа глобални. И така да тоа е една слабост која што они ја покажуваат.
Мислам дека последно сега професоров Ибрахими кажа дека силно се поделени внатре, така да таа поделеност јасно се гледа дури и при нели во секојдневните политички одлуки кои што ги носат. Е, сега зошто Турција сето тоа нели и таков наратив има, прво мора да кажеме дека Турција е еден силен партнер на НАТО. И значи тој останува како што е. Тоа го тврдам бидејќи универзитетски од академската страна, овдека академијата е многу вклучена во НАТО проекти кои што развиваат разни пристапи, разни, да речеме, на нивоа, почнувајќи од технологијата, бидејќи Турција во последно време рапидно разви своја технологија и таа максимално се искористува за тие партнерски односи. Е, сега, наративот може да се толкува од повеќе аспекти, но најверојатно, како што повеќе аналитичари овдека тврдат во самата Турција, а и гледам и западните медиуми, е тоа што либералниот свет наметна една таква политика, нели, во изминатите години, да Турција ја изолираше врз основа на некоја перцепција, идеологија која што тие ја гледа од таа страна, со тоа што не се поклопуваше со потребите на Турција моментално во региона што ги имаше во низ тие години, и едноставно, значи, Турција мора да го одбрани својот дел. Тоа е едниот аспект. Вториот аспект е, Турција секогаш била балансерот помеѓу истокот и западот. И не за џабе им е доделена таа, да речеме, светска одговорност да го контролираат Босфорот преку Монтро конвенцијата, нели? И тука имаат многу обврски кои што они ги имаат превземено. И искрено, баш поради таа одговорност и на некој начин имаат, нели, и отворени конфликти, каде што директно може да се гледа дека западниот свет директно реагира на одредени постапки. Не викам дека не се гледа врз основа на нивните политички изјави посебно во регионот. Значи, Турција сепак во последно време гледа да ги исполни својот интерес, нели, во регионално, но успева да се наметне како играч кој што има отворена врата да во секое време, нели, ако тропне на вратата на истокот, може да разговара со било кого. Истото тоа се случува и на запад. Така да Турција е и во наредниот период ќе остане еден клучен играч, каде што лично сметам, гледајќи ги сите анализи, пробувам да во овој период е многу тешки да се даде некое предвидување, но секако не им одговара во даденијов момент да има поголема криза, да речеме, во регионот, бас поради тој идеал каде што, нели, сака да го решат и да заштитат границата со Сирија и да го решат проблемот со Сирија. Професор, има ще две прашања за вас. Зошто Байрактарот веќе се заборави во Украина, или Турција има и друго оружје кое што не го кажува или не го извезува? Има ли Турција оние балистички или крстарички ракети развиено како собствени оружје, или ги користи американските? И каде се очекува и како да возврати Израел на 200 ракети што пред 2-3 недели беа фрлени, беа пуштени на Израел? 200 ракети мислите од страна на Иран, така? Да, како ќе возврати на тие ракети, каде и како Израел? Аха, добро, тоа се препрашање, така, добро разбрав, да. Така, добро. Да. Па, пред се за Турција. Турција разви во последните, да речеме, некои си две децении, значи ги постави добри услови да развива своја технологија. Байрактарот го видовме дека успешно, нели, се користеше во Украина и се уште е успешен, со тоа што нонстоп се надградува. Сега што во моментов и каква надградба, значи, ќе следува, тек до прва треба да видиме. Што се однесува до ракетите, тие веќе имаат соработка со поголем дел од западните компании кои што произведуваат, нели, таков тип на оружје.
и имаат тесна соработка на заеднички проекти. Не можам со сигурност точно да кажам дали е тоа така, бидејќи се уште го немам видено тоа во јавност, уште ги немаме тие податоци, но едно е јасно, значи што може да се види од јавниот настап на, и од изјавите и погодно дел во овој техничкиот дел на развојот на технологијата е дека им се зголемува соработката со западните компании кои што сериозно имаат напредно вооружување. Значи тука би завршил за Турција, а вториот дел што се однесува до Израел и како би одговорили, дали воопшто би одговорил. Значи мора тука да видиме, мислам се гледа дека веќе имаат направено некоја научена лекција од претходната војна што има 2000 последната, тоа е 2006-та, нели со Ливан. Дека сериозно ја менуваат тактиката, односно суштина стратегијата за нив останува, мислам, не знам ни дали за тоа спаѓа во делот на стратегија, него имаат тоа никако, мислам, ја викаат стратегија, тоа е дали е стратегијата, каде што они влегуваат да направат сериозна штета на цивилната инфраструктура и да се тотално уништи непријател. Зборуваме за тотално уништување на пријателот, што тоа го гледаме како се случува, нели, што се случуваше нели со првите удари во Хамас. Тоа е таа нивна стратегија што постои долг временски период. Но сега од друга страна, зборуваме веќе за војување, не може јасно да видиме каква јасна стратегија има. Ако според мислата на војањето на Сун Цу рекол дека ако нема стратегија јасна одредена, значи тактика без стратегија, значи води кон пораз. Сметам дека таа нема да помине, иако јасно не може да ја видиме таа стратегија. Сепак, за да го контролира територијално Ливан е невозможно, да го контролира територијално Иран е невозможно. Значи се оди на предпоставка врз основа на нивната далија нели идеологија која што нели ја имаат према своите непријатели. Моја мислење е дека ќе одат на уништување на капацитетите, бидејќи се виде дека Израел многу добро влие и работи со, има пристап преку нивната разузнавачка мрежа, значи се уште допрва треба да очекуваме дека одредени капацитети од внатре и позади непријателската линија, значи ќе има следуваат изненадувања за да се уништат капацитетите, да ги направат едноставно несоодветни, нели, за понатамошно војување. Во која форма би бил тој напад? Предпоставам дека нема да биде отворен, заради тоа што во моментов, нели, растргнати им се бригадите, а ако зборуваме за израелските бригади, тие се нешто помалку од стандардите западни бригади, помалку од 2000 луѓе, во моментов има 16 распоредени на северот. Додека ударната доле расчистува со Газа и ќе мора да го обезбеди тој прелаз, надзиран, мислам дека му беше името, кај што го поврзува, нели, Израел со Медитеранот. Треба да очекуваме напад кој што ќе биде суптилен и најверојатно прашање на време, значи кога, каде и времето изгледа ќе игра најдобра улога, каде што ќе се постигне најголемо изненадување. Тоа е моје мислење како Иран би возвратил како Израел би возвратил на Иран. Професоре, ти благодарам за гостувањето. Наредниот пат ќе ми кажете кога се враќате, кога ќе бидете во Македонија, па ќе направиме тука во студиото во Скопје или во Штип. Благодарам и поздрав до Анкара. Ви благодарам исто, поздрав до вас, голем поздрав до гостите. Драго ми беше, многу исцрпни информации. Зоран Иванов, Анкара. Пред рекламите, Ибрахими сака да се вклучи. Ај, вака, некоку, да им одговориме први на гледачите, пошто се љубовитни околу Турција. Значи, праша, значи, каде тежне е Турција? Турција има еден функционален мултилатерализм. Која ќе прашате турските дипломати, значи, која е нивната надворешна политика, која е нивната траекторија. Оние ќе ви кажат дека нивната дипломатија е прагматична. Значи, Турција си има незина надворешна политика. Не е ни прозападна, не е ни происточна. Оние нарекуваат наша турска надворешна политика. Што значи,
понаму таму каде што ние ќе видиме прагматични бенефити за нас, со нив ќе се работуваме. Ќе се работуваме и со НАТО, ќе се работуваме и со источниот блок. Нормално таа комотност Турција ја има и ја применува. Можеме комото да гледаме како нели тоа го оствари со какви финеси, нели договорот со Русија и Украина, нели житниот договор. Емисијата Стадион можете да ја гледате и на телевизиите. ВИС во недела од 17.30, ТВ КТВ во недела од 16 часов, ТВМ понеделник 13 часов, ТВ Плюс во недела во 11, ТВ Протел во понеделник во 15, Канал 8 во недела од 11.40 и Глоби во сабота од 19.30. Гледайте Стадион!